Денеска, кога светот го одбележува Светскиот ден на велосипедот и велосипедизмот, ве прашувам, колку велешани сѐ почесто возат велосипед наместо автомобил? Најнапред ви благодарам на поканата за обележување на Светскиот ден на велосипедизмот. Им го честитам на сите велосипедисти Денот на велосипедизмот. И сега прашањето беше колку често возат велосипеди велешани или општо Македонци или во светот. Светот е тренд велосипедизмот, тоа го знаеме. Во Македонија е исто малку забавено, меѓутоа е тренд, посебно во град Скопје. Велосипедот не само забава, претставува и потреба и секојдневие. За жал, во останатиот дел на Македонија и имаме некое напредување, меѓутоа мислам дека тоа не е доволно. Во изминативе 15-тина години, да не речам, се удвојува бројот на велосипедисти, најмалку. Меѓутоа, тоа е претежно за рекреативни цели. Ретко каде ќе видите, освен во некои градови, да не речам Гевгелија, Битола, Струмица или претежно низински, каде што се употребува велосипедот како превозно средство, средство кое што ќе одите на работа, во кино, на пазар или било каде. За жал, овде во Велес сѐ уште тоа е малку, да не речам, табу тема. Меѓутоа се трудиме тоа да ја отргнеме таа табу тема и да воспоставиме практика тоа да биде секојдневие.